За прв пат во Македонија, пратеник одговара за искажен став во собранието на државата. Пратеникот Брана Петрушевски треба да плати 150.000 денари, оти на неговото работно место, собранието, каде што пратениците си ги кажуваат своите ставови, изразуваат сомнежи. Кажал нешто кое го повредило неговиот колега Мартин Коставски од редовите на СРСМ, кој воедно и го тужеше Петрушевски. Спорот се водел во Основниот суд Куманово, каде судијата пресудил во корист на Коставски. Адвокатот на Петрушевски, Панче Тошковски, за Алфа вели дека оваа пресуда е срам за судството во Македонија. Особено заради тоа што уставот и законите ги штитат пратениците за своите искажани ставови внатре во собранието, а судот, како што вели тој, очигледно не го земал тоа предвид. Оваа пресуда е прва пресуда во Република Македонија, барем колку што јас ја следам оваа материја во делот на Законот за гражданска одговорност за награди и клевета, каде што судот констатира дека пратеник може да одговара за искажена мисла, искажен збор во рамки на неговото работење во собранието на Република Македонија. Оваа пресуда е спротивна на одредбите од Уставот на Република Македонија, со кој што се дефинира дека пратениците уживаат материјален имунитет за искажено мислење. Вели дека имаат право на жалба и тоа ќе го искористат. Токму за пресудата, изјава за Алфа даде Петрушевски, кој вели дека според Уставот, член 64, пратеникот ужива имунитет за ставовите во собранието. Оти тоа е заштитна алатка за пратениците слободно да си ги кажат своите мислења. Посочува дека Уставот и законите ги содржат овие правила. Доколку јас не можам одговорен се да го искажам своето мислење, да ги искажам своите дилеми, а и посакате да кажам за одредени сомнения за сторени криминали во Република Македонија, тогаш ние влегуваме во еден тоталитарен режим каде што опозицијата треба тотално да биде замолчена и цело време да се занимава со судски процес. Дека постои сериозна спрега помеѓу власта и судството не е некоја новост, тоа впрочем се утврдува со сите релевантни извештаи и меѓународни домашни, па ако сакате и со последниот извештај на Европската комисија. Тужителот, односно Костовски, не даде конкретна изјава за Алфа, зошто го тужил неговиот колега за искажан збор во парламентот. Само не насочи одговора да го најде во неговиот Facebook статус. Во неколку наврати ме навредуваше и изнесуваше невистини и клевети за мене како негов колега и мора да признам дека ме повреди многу. Политиката не е средство меѓусебно да се повредуваме, туку напротив, за мене политиката е можност да го дадеш најдоброто од себе за државата и народот. Според Костовски, Петрушевски не бил осуден за тоа што е пратеник на опозицијата и за да се замолчи, туку за тоа што зборувал невистини.